Традиционално, како и секоја година, во првите денови од почетокот на пролетта, децата со посебни потреби од основното училиште Климент Охридски од Прилеп остварија средба со градоначалникот на овој град Маријан Ристески на паркот на Револуцијата. Дечињата уживаа во прекрасното време, се дружија помеѓу себе, ги посетија животните од Рајската градина и ги јаваа по никончињата. Наставниците велат дека тие често пати организирале дружења од ваков тип за подобра социализација на овие деца во општеството. Па имаме новогодишни, имаме панаѓури, имаме великденски панаѓури, кеш имаме посети на ученици од редовните паралелки, посети од невладини организации, фирми, предпријатеја, значи можност родители исто од редовните паралелки, ученици не посетуваат и работилници исто се изведуваат ликовни. Така, значи размена на искуства и со ученици од редовните паралелки. Децата беа пресретни што можеа да уживаат во сите убавини кои ги нуди најголемиот парк во Прилеп. Ја те викам Клитен Трајко, утам по тема оделенија. Ја тум во Климен, одномно омтинтко училите, Климен Токлицки. Така. Денеска што правите тука? Ете да бауваме. Така, се дружиме. Те трудиме. Од локалната самоуправа за секое дете обезбедија и по една мала ужинка. Ова година го започнавме, значи, заживувањето на паркот, нормално со луѓе, како што ќе бидат убави деновите, овде ке илјадници, илјадници, наши сограѓани ке поминуваат дел од слободното време. Го започнавме со децата од основното училиште Климент Охридски и тоа одделенијата за деца со посебни потреби. Овдека ќе ги разгледат полни коинчината, ќе имат можност да ги јават коинчината, да ги видат и другите животни, да ги посетат на могилата, Рајската градина. Имаме можност да уживаме во сите овие убавини кои што ни ги пружа могилата на непобедените, Рајската градина и сите овие животни кои што се тука благодарение на локалната самоуправа. Исто така, тука сме дојдени благодарени и на можноста, односно на користењето на градскиот превоз, односно градското автобувче кое што е задолжено за нашите ученици. Од општината велат дека ваквите дружења ќе продолжат и понатаму. Се со цел овие деца да не се чувствуваат забравени и изолирани од општеството.